14-годишник одговорен за нападот на жени во Штип. Малолетникот во два дена последователно посегнал по туѓи чанти, дрско напаѓајќи две жени среде бел ден. Првиот напад и кражба се случиле пред десетина дена на улицата Вардарска во Штип. Додека 65-годишна жена се движела пеш по улицата и пришол од позади грб и со употреба на физичка сила, од едната рака ја потеглил за ташната и ја одзел, во која што имало мобилен телефон, 600 евра и еден златник во вредност од 500 евра, а со другата рака ја турнал, пошто истата паднала на земја и се здобила со тешки телесни повреди. Ден потоа малолетникот повторно насилно и дрско нападнал и ограбил возрасна жена, овој пат на улицата Вера Цирибери Трена. Од позади грб и пришол пријавениот, при што физички ја нападнал, удирајќи ја со боксови во пределот на вратот, при што со влечење од рацете ја одзел ташната во која што имало мобилен телефон и 50 евра. Двата случаја беа пријавени во СВР Штип, од каде до Основното јавно обвинителство поднеле две известувања, поради основани сомненија дека малолетникот сторил две кривични дела разбојништво.